Согласно важечките законски одредби, не постои нормирање на временски рок за изготвување на полициски записник од сообраќајна незгода. Притоа, напоменуваме дека законот прецизно го одредува преземањето на сите нужни постапки и действија поврзани со изготвувањето на полициски записник од сообраќајна незгода, во зависност од видот, односно тежината на сообраќајната несреќа, од кој впрочем и зависи времетрајањето на изготвувањето на полицискиот записник.